како сето тоа ќе заврши. Дуел на две неравноправни екипи беше последниот натпревар помеѓу ЖФК Кочани и Тиверија од Струмица, кој се одигра на градскиот стадион Никола Мантов. Кочанчанки во сите елементи на играта ги надиграа струмичанки, поради што изостана резултатската неизвестност. Само во првото полувреме расположените Милеска и Спировска постигнаа 6 гола, па заедно со оној на Митревска на одмор се замина со резултат 7:0. Во второто полувреме тренерот Јовановски изврши 5 измени одеднаш, што влијаеше на ефикасноста. Во тој период кочанчанки промашија пенал, а единствениот гол е дело на Милеска, која ги постави конечните 8:0. За одбележување е незиниот еврогол постигнат со силен и прецизен удар од 20 метри. Во Оризари младости дни не се лесен противник за борецот Велес. Оризарки загубија со 5:1. Со одигрувањето на последното 18-то коло завршува првенството во првата фудбалска лига за жени. Уште сега е познато дека нов шампион е екипата на Драгонот Скопје, а освојувач на Купот на Македонија е ЖФК Кочани.